Добро вечер, еве не со нова емисија со повод која исцело е посветувана на изложбата која во среда во 19 часот ќе биде отворена во музеј галеријата во Кавадарци на Владимир Темков Шефе. Ликовен уметник од Кавадарци е еден од генерацијата на носечки ликовни уметници во Кавадарци. Во пресрет на оваа изложба денеска емитуваме целовечерна емисија посветена на изложбата на Темков, а утре вечер истата ќе ја репризираме. Во наредните минути ќе се запознаеме со програмата за ликовниот опус на Темков во 2022 година. Добре дојдовте во овој мој интимен простор или ова моје ателје. Се радувам што сме повторно заедно. Впрочем, јас и ти повеќе од 40 години другаруваме на полето на културата, така да оваа средба за мене представува и радост. Во најавата спомнавте дека че имам уште едно, меѓу повеќе од 100 изложби, че имам уште едно моје представување, уште една моја изложба. Да, тоа ќе се случи на 19 јануар, на Ден Водици, денот кога и јас се родив, 19 јануар, и пред неколку години се зареков дека на секој 19 јануар ќе имам по едно представување на делотворештвото кое што сум го изработил во тековната година. Така оваа година во музеј и галерија на 19 јануар ќе имам една убава изложба која што ќе биде предвесник на големата моја ретроспективна изложба, која што Националната галерија на Македонија ќе ја организира на 20 април во Скопје во Чифте Амам. Изложба која што ќе го представи 40 годишното мое творештво, со акцент на делата кои што се создадени во последниве неколку години, бидејќи голем дел од претходните дела се и отуѓени, така да се одлучив да сите оние дела кои што се во моја собственост, кои што се наоѓаат во моето ателје, само тие да бидат изложени на оваа ретроспективна изложба. Минатата година, во услови на пандемија од COVID-19, пропуштив една големо мое представување во Москва по повод денот на големите сесловенски просветители Кирил и Методи, и се надевам дека ова година ќе се случи тоа. Се надевам дека ќе дојде при крај ова пандемија и дека границите, и овие граници ќе бидат веќе отворени, да може слободно да се патува. Изложбата која што Македонската амбасада по повод Кирил и Методи
ќе ја организира во Кремлската библиотека во Москва, Република Русија. Мислам дека ќе биде врв на моето творештво и многу посакувам тоа да се случи. Но пред тоа да се случи, нели во Скопје ќе имам представување на комплетното мое творештво кое што го создадов во изминатите 40 години. И така јас секој ден сум овде во овој простор, го користам времето за составање на нови дела. Впрочем и вие после со камерата ќе забележите. И се надевам дека ќе се дружиме со убави работи и ќе видат ликовната јавност ќе види што е тоа ново во мојот нов циклус. Новиот мој циклус, значи морам да кажам претходно дека ги има неколку циклуси во моето творештво, меѓу кои се трски, топки, житни полиња. Новиот циклус се вика вино жито. Вино жито е спектар на бои, ама доаѓа од двата збора, од вино и од жито. Тиквишијата нели е прочуена и позната по доброто вино. Уметноста оде заедно со доброто вино, а житото и житните полиња беа мојата обсесија и мојот циклус во кој што изминативе 10-15 години јас долго време истражував и направив многу дела на тоа поле. И сега спојот од виното и од житото го донесе зборот виножито, ама виножитото значи и спектар на сите бои кои што природата ги создала. Ете тоа ќе биде и темата на оваа моја изложба која што ќе се случи во музеј и галеријата. И мислам дека го надополнува она боите на небото, боите на водата и сонцето во тиквишијата се всушност виножитото на светот. За колку дела ќе ни се представиш овде во Кавадарци? Па во зависност од тоа колку ќе собере во просторот во музеј и галеријата, се надам дека ќе бидат околу 40 дела. А скопската изложба? А скопската ќе биде околу 150 дела. Бројот 150 е затоа што отприлика 4 галерии кои што се во состав на Чифте Амон изискуваат тој простор да се наполни и има потреба од отприлика околу 150 дела. Значи во тој простор во Скопје ќе бидат поставени и сликите со голем формат. Значи имам неколку слики со голем формат кои што ми беа во претходните 10 години изработени на магистарската тема, тие се со формат 2 на 2 метра. Имам една слика која што е 4,5 метра на 2,20, исто и таа ќе биде поставена за да се види делот од моето творештво. И слики со мали формати 50 на 50 кои што нели во последниот период се најизгодни за работа и изискуваат мал простор за работа. Така да, значи, од најмалата до најголемата слика ќе бидат поставени и мислам дека околу 150 слики ќе го наполнат просторот на Чифте Амон. Инаку, најверојатно имам повише од 300 слики во моментот во моја собственост, но за да се представи комплетното моје творештво и да се види опусот мој, значи ќе биде направен избор на слика од околу 150 дела. Колку има Темков изработено слики од овие 40 години? Па, знаеш, некаде до пред 15-20 години ги пишев и ги броев, па после тоа нема време за сето тоа да го правам. Мислам дека се повише од 5000-6000 слики. Би се сетили колку во приватните колекции слики има? Па ако имам во моја собственост околу 500, сето друго е во приватните колекции што ми е изработено. Голем дел сум поклонил, подарил, сум донирал на разни хуманитарни акции, голем дел сум продадол, ама
имам доволно слики, значи да го покажам моето творештво и мојот континуитет во работата во мојот ликовен животен опус. Ако ова ателие ти е твое катче за размислување, за творење и за работа, дали те исполнува уметноста до крај? Па не знам да ви кажам дали ме исполнува, но самиот факт дека секојдневно во овој простор поминувам повише од 8 часа, мислам дека е мојата животна обсесија и мојата релаксација и мојот одмор и мојата работа и мојата задача. Со еден збор, ликовната уметност е бројот еден кој што е зацртан во моето битисување како творец, нели, како автор. Сигурно дека културата и составните делови на културните вредности кои што го создаваат културното живење на еден народ се исто така моја обсесија, но примарна цел во таа културна револуција е ликовната уметност. Ја сакам и музиката, го сакам и театарот, сакам и операта, балетот. Да, и работам на тоа поле, значи моите ангажирања во последните 15 години беа како менаџирање во културните вредности на Република Македонија, но во секој случај мојот мир и мојот спокој го наоѓам во ликовната уметност и не би знаел што да работам доколку не е сликарството. Моето одмарање е всушност овде во ова ателје. Домашниот простор ми служи само за одредување на некои физиолошки потреби. Големиот дел од денот го поминувам овде. Темков, колку е важно човекот да биде покрај физички, физиолошки човек, суштество и духовно суштество. Колку духовната храна, сега малку филозофски поставам прашање, е храна за него обстојување или за смирение, кој потоа ќе има рефлексија на физиолошките потреби на човекот. Колку може духовниот живот да го смири човекот? Па колку може. Комплетно. Да. Мислам дека човекот не би постоел без тој духовен живот. Нема смисла на неговото постоење. Еден голем уметник, голем српски уметник, во своите млади години, кога сакал да стане уметник, неговиот татко, кој што бил противник на фактот да тој биде уметник сликар, Се посвети на таа работа. му рекол: синко, што би било ако те издадат очите, ослепиш? Како ќе бидеш уметник? Тогаш нема смисла ни да живеам јас. Сакам да ви кажам, значи, пораката е многу голема. Значи, ликовната уметност за него е живот. За нас е живот, за секој уметник е живот. А преку ликовната уметност се ослободуваат сите енергии кои што се потребни да го надополнат човештвото, да ја надополнат културата и да го надополнат коренот на еден народ. Без тоа духовно надоградба и без тоа духовно празнење преку сликарството, животот нема смисол. Така да мислам дека културата е еден од 4 столбови кои што секој човек и секој општество треба да ги живее. И тоа подеднакво како стопанството, здравството, образованието и културата се столбовите кои што го држат на стабилни нози секој човек. Ние како општество се уште не сме свесни за овој факт, иако е многу важно, бидејќи задоволниот психички или душевно човек може да биде добар работник, добро да твори и да биде голем продуктивец. Значи животот е поврзан со наука, со творештво. Секоја ново творештво донесува олеснување на еден живот. Само духовно
среќен човек може да придонесе да во науката донесе нови резултати. Тие нови резултати го олеснуваат живењето на секој човек. Затоа мислам дека подеднакво е потребно секакво образование на секој граѓанин и духовно издигнување. 2 часа гледање на добра опера, 2 часа гледање на добар театар, 1 час гледање на добра слика, Слушање на добра музика. слушање на добра музика го ослободува човекот за 1 месец и го полни со енергија да може да биде продуктивен во наредните неколку месеци. Ова се добри совети од човек кој доживел на себе можете големи и непријатности и задоволства. Долго време си во уметноста, дали си задоволен од твојот статус сега? Овака да ви кажам, нашата држава е многу мала и секое едно творештво тешко се препознава. Ние очекуваме резултатите да бидат признаени прво од некој кој што е Што не е тоа, треба. што не е тоа, ама и што е настрана од нас. Така е. И тогаш да сванеме дека тие резултати се вредни и да почнеме да ги препишуваме како наши да се. Разбирам. Таквите резултати ти го исполнуват авторот. И духовно тој е среќен и дали дел од општеството тоа го признава или не го признава, мислам дека е ирелевантно. Може би како помлад некогаш имав револт према одредени начини на кои што се признава или не се признава твојот успех, односно твоите резултати, но сега во момент кога мислам дека животот ме донесе во категорија на најплоден, зрел уметник, ама и плодноста и квалитетот веќе се доаѓа до комплетен израз. Мислам дека или релевантно е дали дел од политичката или не знам културната средина го признава тој резултат или не. Во секој случај сите благодети кои што се дојдени од страна на или релевантни критичари, за мене се добре дојдени, да. Многу добро кажано и мислам дека во тоа е зрелоста и мудроста што ја имате после толку години творење. Темков, имаш ли нешто што не си завршила, треба да го завршиш? Или да го биде круна на твојот творечки потенцијал? Па, знаете како, значи, имаш нешто останато. Секогаш кога ќе почнеш да работиш на одреден проект и викаш, еве сега уште ова да го довршам. Арно, ама како почнуваш да ги работиш проектите, како почнуваш да сликаш и да го тој циклус, мислиш дека со 20 слики дека ќе го привршиш, се отвараат нови видици, нови можности и циклусот е бесконечен. Исто како и земјината топка. Кога ќе се завадиш позад себе, видиш дека си создал повеќе од 60 слики, а не си дошол ни до половина од самиот циклус. Сакам да ви кажам дека кога еден автор ќе седне пред својот штафелај, ние зборуваме сега за штафелајното сликарство, затоа што во последно време ликовната уметност помина во многу други правци, за кои што дел јас ги одобрувам, дел не ги одобрувам. Јас ги нарекам вулгарни. Па има и такви. Не се својствени за уметност. Да, не се својствени. Но сега ние разговараме, нели, пошто и јас сум протагонист на штафелајното сликарство. Кога ќе седе еден уметник пред штафелајот и пред него има едно бело платно. И треба да почне да го пополнува тоа платно, да го исполни со материјали, со боја, со цртеши, со било шо. И голем дел од луѓето прашуваат, па добро, како ти идат идеите? Јас немам идеи, не работам цела година, немам идеи. Однапред со нешто спремно. Да ви кажам веднаш дека идејата е дел од работата. Значи, кога ќе седнеш на едно платно и кога ќе го почнеш да го работиш,
со првата линија и со првата боја која ќе нанесиш на него, веќе ти се создава идеја за второто платно. Не почнато прво се... второто платно кога го правиш, веќе имаш идеја за нови две, и нови две, и нови две. И тоа прогресивно расте. Сакам да ви кажам дека работата е таа која што ги ствара идеите. Размислувањето е како да седнеш и да почнеш да работиш, ништо повише. Сето друго, од кога ќе почнеш да работиш, е веќе надоврзување на првата идеја. Затоа што ни една идеја не можеш да ја сместиш во еден квадрат од метро на метро. Идејата е вонземна, вонсвемирска, безвременска. За таа идеја ти треба ти илјадници платна. Не може ти, јас имам идеја и едно платно во метро на метро и заврши твојата идеја. Тоа е тајната на умет. Да, значи треба да седнеш и да работиш. И се она што не си успел да го сместиш во тој простор, бара ново платно. Да ја довршиш таа идеја, па уште ново платно. И кога ќе погледнеш позад тебе, една идеја, 100 платна. 100 слики, 2 изложби. Тајната е поседнувањето и работењето на ова. Затоа мене ме исполнува овој простор, затоа сето дека ја носам идејата во себе, таа е тешка. Тежи и нанесува товар на умствен товар, нанесува идејата. Сето дека не ја извалиш од себе, додека не ја поставиш на платното и не ја споделиш со другите. А споделувањето со другите значи кога ќе ја нацрташ, кога ќе го поставиш на платното и кога тоа платно ќе го изложиш, да можат да го видат сите и да го критикуваат и да го фалат и било шо. Но од тој момент веќе таа идеја не е твоја, таа е веќе на сите, заедничка идеја и храброста твоја. Да, и храброста е твоја што ти си се успел и си бил храбар да ја дадиш на некој да се печка на неа. Дали со позитивно или со негативно. Многу убаво, мислам дека на филозофски, ама едноставно кажан начин, Темков доближи многу тајни кои уметниците или не знаат да ги изразат, или ретко ги кажуваат, меѓутоа тој ве натера да размислувате малку поинака за уметноста. Тука го ставаме кадарот стоп, одиме сега да снимаме во друг простор. Од ателието на Темков сега се селиме во просторот кој тој своевремено го направи, ваков како што е, и пред две негови слики се наоѓаме со цел да ве введеме во нова димензија на нашиот разговор, која всушност се вовед во неговата изложба на 19 на Водици, јануари. Вовед во она што сакаме да ја подсетиме дека е Темков во уметничките води во Македонија, вовед во она што малку ве доближуваме до една зрела уметничка личност. Темков, еве сме во нов простор, таму каде што си професионално работа. Да, значи ова е дел од изложбата на Друштвото на ликовни уметници од Кавадарци. Друштво кое што е едно од најстарите друштва или здруженија во Македонија, па и во Кавадарци. Друштво кое што далечната 73-74 година ние како средношколци и неколку колеги кои што беа малку повозрасни од нас, како Глигор Стефанов, Баснарков и Јова Ромбо, кои што го формиравме како друштво и во тој период екзистиравме во Дом на млади. Тоа беше местото на... Да, но нели со моето доаѓање во Дом на култура, самото друштво со своето седиште премина во Дом на култура и секојдневно авторите, членовите на ова друштво творат, создаваат дела и на крајот на годината правиме една ретроспективна годишна изложба да се види напредокот на секој член од тоа друштво. Ова година друштвото ја одбележа својата годишна изложба на 28 декември и денеска се уште тука постојат. Јас сум застапен со две дела кои што за мене, кои што се создадени во 2021 година, дела кои што за мене како идеја значат нешто. Значи,
едното од делата е... Ова е символична слика, да, може би да е... Да, едното од делата е дело кое што е составен дел на циклусот боите на небото, водата и земјата и на еден символичен, ама абстрактен начин се обидувам да го прикажам делот од Тиквешкото езеро. Делот кој што е создаден во моите мисли, кој што во стварност не постои, а сепак е дел кој што многу од гледачите ќе се препознаат и ќе го препознаат овој дел. Една од символиките која што сакав да ја поставам на ова дело е и бисерот на Тиквешкото езеро. Бисерот на Тиквешкото езеро се многу работи. Бисерот на Тиквешкото езеро е убавата риба, убавите пејсажи, но символично бисерот како елемент, бидејќи Охрид, Македонија се познати по охридскиот бисер и Охрид го има својот бисер како форма. Јас сакав тој бисер да го поставам овде во овие води. Тоа се бисерите? Да, во овие води, но символично бисерот на Тиквешкото езеро се многу други работи. И втората слика која што овде ми е поставена е едно гнездо на птица. Птицата која што нели е дел од оној друг мој циклус. Птици, баш така. Да, циклусот птици. И овде на еден суптилен начин, на еден суптилен начин овде е прикажано гнездото на птиците и нивниот живот во организиран живот во тоа гнездо. Исчекувајќи мајката птица да донесе храна, птиците ја играат својата детска игра. И со главата чекаат мајка да ја донесе храна. Да. Ова кој? Тоа е птицата која што на символичен начин е представена во овој хоризонт, птица која што е слободна, живее во просторот, живее во Вселената, но сепак е диригирана со едно конче кое што човекот и човечкиот ум сака да владее со се. На се мислел кога се тврдел. Да. И така мислам дека се овие надополнување на се она што во 2020 година и периодот од мојата последна изложба до денес, до оваа изложба го работам јас и сакам да го прикажам на... Како се чувствуваш овде во оваа галерија за која ти си творец? Тука има илјадници изложби, како ти се чувствуваш? Да, мислам дека овој простор е просторот кој што е вториот простор после интимниот простор на еден автор ателјето. Галеријата е вториот простор кој што секој еден уметник сака да биде и да се осеќа. Простор каде што белите зидови даваат инспирација и провокација да ги наполниш, да направиш нешто, да создадеш. И затоа кога ќе престојувам во овој простор, добивам доста инспирација. Со првиот дел на оваа емисија закатнавме дека Темков е едно од најшколуваните наши уметници, покрај неговиот првбартучет, професор Темков, кој е професор на факултетот. Ти си близко до докторска титула која не ти значи лично многу, меѓутоа на научен план ти значи, бидејќи си еден од ретките кој имаш магистратура и сега си на прагот на докторатот. Дали сум управо дека нема ни еден од плејадата уметници на твое ниво доктор со таква титула и што ти значи? Да ви кажам, покрај духовната моја наобразба и делот во научните истражувања на одредени елементи, мислам дека таа титула повеќе е престиж отколку нешто што треба да значи. Организирањето на изложбите, организирањето на настаните поврзани со ликовната уметност и со ликовната дејност, многу повеќе значат и за мене, и за многу мои колеги, отколку титулите. Титулата само по себе доаѓа кога дел од својот живот ќе посветиш на науката. Затоа во овој момент
момент кога сакам да го изразам ликовното во мене, не би сакал да споредувам да, Разбирам потpuno. титулите Едното со другото. Да, Ти титулите твориш што тоа е оригинално, тоа е твое, своите слики живеат со публиката, сакаш да ги критикуваат, и вчера сам рече дека сакаш да ги анализираат што ти е содржи така, но тоа повеќе ти зрачи како духовно исполнување отколку самата титула. Да, баш така. Кажи ми, да ги подсетиме нашите гледачи дека имаш изложба на 19 овој месец и дека имаш изложба во месец април. Тоа се два големи настана кои тебе ќе те исполнат. Што друго во ова 2022 година те очекува? Па мислам дека една од моите идеи кои што не се остварија во 2021 година е желбата да направам голема изложба во Москва, Република Русија. Изложба која што требаше да се случи минатата година по повод Кирил и Методија, ама ова година, минатата година поради ковид кризата беа затворени границите и беше невозможно да се патува. Мислам дека ова година ќе се разрешат тие мерки и дека мај месец ќе биде веќе достапен и слободен да можам да ги транспортирам моите дела и да бидам присутен на тоа големо чествување на големите сесловенски просветители Кирил и Методија. Русите ги чествуваат како македонски. Во кој простор би биле сместени твоите слики? Началните договарања се преку амбасадата на Република Македонија во Република Русија. Началните договарања се во градската библиотека на Кремлскиот дворец. И најверојатно ќе остане тој простор како таков простор. По-конкретно ќе ги имаме сите информации некаде во март месец или април и тогаш ќе ја обавестиме ликовната јавност за се она што ќе се случи во месец мај. Првиот дел на муабетот чувме што ти е назад како циклус, како работа, што ќе работиш? Ќе минуваш ли нешто лично во стилот на твоето ликовно изразување или пак не? Па да ви кажам, јас фактички со секоја слика по нешто менувам. Така да, мислам дека кога ќе го истрпам и ќе ги истрпам идеите за да се еден циклус заокружи, фактички се надоврзува и новиот циклус и секое едно ново дело е и ново битие, почеток за еден нов циклус. Но во моментот тоа вака со зборови не може да се објасни ако не се постават делата да се видат во една галерија и да се виде циклусот и континуитетот на работењето и мислам дека резка граница не постои помеѓу еден и друг циклус, затоа што сепак сликата е препознатлив печат на еден автор. Доколку преку сликата не го препознаеш авторот, тогаш авторот не успеал да го каже она што го има во себе. Значи, многу е битно и многу потребно е на било кое место и во било кое време, кога ќе погледнеш една слика, веднаш како љубител на ликовната уметност да препознаеш дека ова е тој и тој автор. Тој печат го носи сликата и таму не смее да има една резка граница, до тука да престанеме, па после да почнеме нешто ново, затоа што тој континуитет кој што го носи со себе секој автор е и континуитетот и на самата слика. Многу мудри, многу убави мисли чув и вчера и денеска кога работиме овој муабет. Многу ми мило што е така. Шефе, ќе следиме постојано, РТК и КТВ ќе бидат со тебе, така да нашата публика ќе може да го снима и да го пушти на пошироката јавност, она што ќе го видиме и во Скопје и во Кавадарци, па посакуваме оваа година и русите да те видат, со оглед на тоа што русите сака да го чествуваат Свети Кирил и Методиј како македонски просветител, како просветител кој дошол од Охрид, од Македонија, и тоа ни е посебно драго нам на македонците, а ти ќе бидеш вистински бисер таму на таа твоја изложба која ќе биде во Русија. Се надевам.
и благодариме на ученичката Илина Ристова од основното училиште Лазо Мице Фрале од нашиот град под менторство на професор Силвана Чулева. Добро вечер, почитувани дами и господа. Почитувани колеги, почитувани медиуми, почитуван Темко, почитувани директорке, почитувани присутни. Вечерва почитувани, кога го чествуваме големиот христијански празник Богојавление, во пресред на утрешниот Свети Јован Крстител, ми представува посебна чест и задоволство да го најавам отворањето на грандиозната, не секојдневна изложба на ликовниот уметник од нашиот град, на сите нас многу добро познат, како и во уметничката фела, многу помеѓу бројните негови изложби, како крупни, така и самостојни, во нашава држава и надвор од неа. Магистер Владимир Темков, и тоа токму на денот на неговиот роден ден. На изложбата е преточен еден сегмент од неговото богато уметничко творештво. На денешнава изложба се експонирани околу 50 дела од неговиот опус, како што вели и самиот, кој ги создава и чувствува во состојба на зрелост, постигната од долгогодишната работа. Преку експонираните дела го следиме интуитивното творештво на авторот, неговите внатрешни, емоционални и естетски експресии, со нота на абстрактност и фигуративна доминација, инспирирани од убавината на природата, светот на флората и фауната, предадени со прекрасна палета на бои. Не случајно овој циклус е наречен Вино-жито. Не само вино-жито како божилак, туку спектарот на бои на виното и житото. Секоја композиција од неговите дела е посебна сказна, енергично или суптилно проткајана. Тој низ окуларот на собствената уметничка креација, успешно и многу вешто ни ги пренесува своите ведувања за секојдневното обкружување преку специфичен, автентичен естетски код. За творештвото на Темков, почитувани, може да се зборува и зборува, бидејќи на вистина има што да се зборува, но да отстапиме простор и на останатите кои ќе говорат. Директорката на Домот на култура Иван Мазов Климе од нашиот град, господја Јулијана Толиманџева, нешто повеќе за биографијата и за творештвото на авторот ќе слушнеме од колегата Трајче Цветков, виш кустос, историчар на уметност и археолог од нашава институција. И на крај, почитувани, ќе ви се обрати авторот. Нека и за многу години, многу успеси на авторот и нека му е среќен роден ден. Ви благодарам. Почитувани гости, почитувани медиуми, почитуван Темков, почитувани ликовни уметници, љубители на уметноста. Постан чествувањето на новогодишните празници, полека но сигурно се појавува потребата преку културни настани да се зачуваат културните вредности на нашето општество, кои пак на сите нас ќе ни дадат сила, радост, желба и мотивација за творење и понатамошно битисување. Во контекст на ваквите новосоздадени општествени околности, кој е најповикан во нашиот град, ако не е тоа магистар Владимир Темков? Кога, ако не сега, на културно раздвижување со изложба на ликовни уметнички слики во нашата музеј галерија при локален музеј Кавадарци. Владимир Темков е роден во Кавадарци 1959 година, дипломирал на факултетот за ликовна уметност, каде што завршува и магистарски студии на одсек сликарство. Првата своја самостојна изложба ја имал во 1983 година токму овде, во музеј галерија во родниот град Кавадарци. За да досега има реализирано преку 50 на самостојни представувања во Македонија, Бугарија, Хрватска, Турција, Косово и многу држави ширум светот. Оваа изложба представува традиционално представување на творештвото на Владимир Темков во последните неколку години, поврзано токму со денот на неговото раѓање на големиот христијански празник Водици. Всушност, ова представување е неговиот најнов циклус наречен Вино-жито, што подразбира спектар на бои
слеани на платното. Но насловот токму доаѓа и од виното, кој е символ на градот Кавадарци, со своите прекрасни бои, вкусови, ароми, како и од житото од познатиот циклус на житните полиња. Сето тоа споено во едно дело го создава виножитото, рече Темков. Творештвото на Темков е интуитивно, под впечаток на неговите внатрешни експресии, кои се настанети при неговото соочување со убавините на природата, кои често се забележуваат на неговите слики. Преку своите дела, Темков зборува за убавината на природата, на тиквешијата. Во неговите платна и графики ги изразува искуството од детството, младоста, растење се до денес. Во сликите се отсликуваат житата, растенијата, онака како што тој ги доживува, вознесено, чудни, разубавени, со голема важност. Тиквешијата е инспирација, таа е израз на убавина за Темков, а птиците се посебна тема во неговата уметност. Затоа, оваа изложба на уметнички слики ќе добие формат на еден огромен културен настан, кој очекуваме дека ќе биде свој соодветен, поширок одглас на културната јавност и пошироко, и воедно всушност представува и навестување за големата изложба во Скопје, која треба да биде отворена, а че не откри и самиот Темков на 20 април во Чифте Аман во организација на Националната галерија на Северна Македонија. Му посакувам на мојот драг колега среќен роден ден, уште повеќе творење, уште поголем успех, добар живот и многу здравје. Да се зборува за 40 годишното богато ликовно творештво на Владимир Темков представува вистинско задоволство, но би одземало доста време. Вечерва ќе се обидеме да презентираме еден мал сегмент од неговиот богат творечки опус. Тој припаѓа во редот на хиперактивните сликари, кои дневно работи по 12 часа во своето ателје, за што сведочат и над 100 самостојни и групни изложби во нашата земја и насекаде низ светот. Темков е целосно посветен на уметноста, непрестајно создавајќи нови дела, градејќи го без престан својот стил. Иако во неговиот богат творечки опус има повеќе фази, сепак има една нагласена, универзална символика за убавините на својот роден крај, која тој со неговите карактеристични крупни и обли форми ја гради како сложена, динамична и набиена ликовна структура. Со неформален пристап и експресионистичка динамика тој создава платна, кои ги надминуваат сличностите со оригиналот, и сите форми ги заробува во една линеарна и колористична структура, која подсетува на витраж, додека пејсажот се разложува во еден логичен премин кој представува посебен свет меѓу фигурација и абстракција. Авторот инсистира на сликарски постапки кои преку неговите внатрешни доживувања ни се чини дека успеал да ни го наслика она невидливото, а палетата од бој повеќе не ги следи предметите и како да излегува од платното и продира во душата на гледачот. Како што вели Темков: јас сликам онака како што дишам, живеам и гледам. Во моите платна и графики ги изразувам искуствата од моето детство, младост, растење па се до ден денес. Во сликите се отсликуваат житата, тревите, растенијата, онака како што ги доживував, и ми значат и натаму исто, вознесено, чудни, разубавени со голема важност. Не ги барам тие мотиви како занес, тие ме занесуваат целиот свој живот. Тие ме поплавуваат со својата убавина, со крајно обликувана целина. Нивното меѓусебно братство се преплетува и ми дава инспирација да се обидам да ги изложам токму такви какви што се, во обликот и колорот. Тие се израз на убавина за мене. Ви благодарам. Добро вечер и добре дојдовте на мојот роден ден. Во делот на моите творештва веќе кажа овие моите пријатели и колеги доста за мене. Голем дел од градовите низ државата кај нас имат проблем кога се отвара една изложба
да најдат човек кој што ќе каже нешто за авторот или ќе напише нешто. За нас е среќа во Кавадарци имаме сосем доволно едуцирани млади луѓе кои што знаат што да напишат и што да кажат, и јас сум благодарен за ова што ова вечер го кажа за мене. Во еден разговор со некој новинар кажав еднаш и сега ме потсети тоа, ме праша зошто голем број од моите колеги заминаа низ белиот свет, живеат Франција, Америка, Германија. Зошто, вика, ти остана овде во Кавадарци? Зошто не замина со ова твое творештво да го понудиш на светот? Таму да бев сега, денес, ова вечер на овој мој роден ден, ќе шетав по нека улица сам. Тука сте вие. Ви благодарам. И на крајот од оваа емисија само би посакале успех на Темков на изложбата во Скопје, во Чифтамам, а истовремено и голем успех на изложбата која е планирана во Москва да се одржи кон крајот на летото 2022 година со представување на неговата уметност, на неговиот опус во неговото ликовно творештво за гледачите во Русија. Исто така би посакале овој плоден наш ликовен уметник да продолжи да твори понатаму со оглед на тоа што неговиот опус е голем и неговата популарност како ликовен уметник во сите овие години е голема. Тоа беше мал придонес на РТК и КТВ кон неговото презентирање до пошироката јавност. Одеме понатаму со програмски содржини од нашата шема.